До денес во Штип се запишани 160 првачиња помалку од планираното, покажува статистиката на Одделението за образование. Од планираните 538 ученика според извештајот од патронажната служба, до сега имаме запишано 376 ученика, од кои во училиштето Ван Чупрек е 127, во училиштето Тоша Арсов 54, во училиштето Гоце Делчев 52, Димитар Влахов 100 ученика и Славико Арсов 43. Иако бројот на запишани е за една третина помал од бројот на планирани, сепак во училиштата се задоволни од одзивот. Според реорганизацијата, вкупната бројка на ученици кои треба да бидат запишани во основното училиште Ванчо Брке е 134. Моментално од таа бројка реализирани се 127 уписи, така да очекуваме и денес бројката да се пополни. Бројката на запишани првачиња е доволна за пополнување на сите планирани четири паралелки во Димитар Влахов. Ова, меѓу другото, е резултат и на активностите на наставниот кадар кој одеше од врата на врата секаде онаму каде што има информација дека има деца за во прво. Очекувам да се зголеми бројот од причина што имам информација дека има повеќе деца што не се опфатени во воспитно-образовниот процес, а ги исполнуваат условите. Досега сите пријавени ученици за упис во прво одделение се со примена МРП вакцина. Не, значи, согласно законот и препораките од Министерство за здравство и образование, досега немаме проблеми околу донесувањето на вакцинални картони од страна на родителите во училиштата. Такви проблеми немаме, се надеваме дека и во текот на септември, бидејќи доколку ученикот не е вакциниран, до почетокот на учебната година мора да биде вакциниран, се надеваме дека нема да имаме такви случаи, бидејќи и сега немаме пријавени ученици кои не се вакцинирани. Иако официјално уписот на првачиња завршува денес, сепак документи ќе се примаат до крајот на август. Ова дава надеж дека бројот на запишани првачиња ќе биде уште поголем, но малку е за верување дека сите што треба и ќе се запишат. Добар дел од нив веќе се пријавени како ученици во некоја од европските земји.